Кузман го има следното прашање и вели, има многу читано дека B12 е задолжително да се користи затоа што поради употребата на пестициди речиси и да не постои во, нели, храната што ја јадеме. Кузман, не знам, можеби има до негде вистина, не знам каде си ги читал овие работи. Јас ги немам сретнато, но B12, суплементирањето на B12 исклучува, еве, и уште еднаш препроверив што зборува науката и медицината, е дека добро е да се користи кај вегани, вегетаријанци и луѓе можеби кои што имаат некои здравствени нарушувања, особено со дигестивен систем. И дополнително луѓето над 50 години и веќе над 60 па особено е добро да го користат затоа што се намалува моќта за апсорпција на B12, а е важно особено во создавањето на енергија во метаболизмот. И е добро да го суплементираат, но ти ако земеш, еве, и во храната која што редовно можеш да ја јадеш, ако не си веган и вегетаријанец, да речеме, џигер приготвен, има апсолутно, значи, има некаде 3500 нивоа повеќе од што тебе дневно ти треба. Така да дневните количини на B12, доколку консумираш денеска џигер, 3500 пати повеќе ќе ги внесеш. Слично нешто и со јадење на пастрмка, печурки и така натаму, така да имаш начини како да внесуваш B12 и не би требало да го суплементираш ако, еве, не си во некоја група која што ја спомнав пред малку.